Млади медицинари од Штип и Турција заеднички ќе се обучуваат за делување во услови на катастрофа. Ова го предвидува заедничкиот проект финансиран од Еразмус програмата, а кој денес во Штип донесе група ученици и вработени од медицинското училиште од турскиот град Бајбурт. Нивното присуство во Штип беше одлична можност да се споредат македонскиот и турскиот образовен систем во делот на средното медицинско образование. Првите две години учат општо, како порано ние го викавме тоа болничар, а потоа се усовршуваат. Во суштина, еден чекор нашата школа е понапред и сметам дека тука можат да научат доста добри искуства во однос на нашите планови и програми во воспитно-образовниот процес. Размената на искуства и идеи всушност е основата на Еразмус проектите. Се разменат искуства во образовниот процес од Република Турција и од Република Македонија, но пред се да се стекнат не само искуства, туку и добри пријателства меѓу децата. Бидејќи со Република Турција имаме многу добра соработка како држави, Република Македонија и Турција, ние на микроплан како Штип, но самите училишта ќе дадат еден допринос да се запознаат уште подобро градовите од каде потекнуваат децата. На гостите од Турција ова им е прва посета на Македонија. Zaten Makedonya halkı olarak çok Воодушевени сме од градот и можностите што тој ги нуди. Дојдовме до заклучок дека турскиот и македонскиот народ се многу слични и дека имаме многу можности за идна соработка. Var. Kültür olarak yabancı değil. Инаку проектот треба да им овозможи на учениците во медицинските училишта од втора и трета година да стекнат искуства и вештини кои ќе им помогнат полесно да се снајдат во пружање медицинска помош за време на елементарни непогоди од типот на земјотреси, поплави, пожари и слично.